Почитувани, се наоѓаме пред студентскиот дом Стив Наумов. Тој студентски дом пред кој што се сликаше Груевски дека е реновиран. Небезбедни услови за живот, испукани ѕидови и подови, полни со лебарки, скршени прозорци, тоалети со испукани цевки, паднати и расипани тушеви, менза од која што ужасната диареја е секојдневие. Собите во кои што учат студентите се полни со влага. Од прозорците што не се искршени, дува од сите страни. На креветите едвај се спие. Фотографии од тие соби ќе добиете по завршување на пресот. Стотици млади живеат во овие мизерни услови. Зошто има пари за панорамско тркало, а нема за целосна реконструкција на студентскиот дом Стив Наумов? Зошто милионски споменици, фонтани, палми, галии се поголем приоритет од мизерниот студентски живот? Зошто? Знае само власта. Ние велиме, еве, затоа младите ја напуштаат Македонија. Илузии се развиената економија, за која што ни говори Иванов, и супер условите за студирање што ги наведува студентскиот лидер Кирил Спировски. СДММ бара итна пренамена на парите за камен кон животот на младите. За почеток, Иванов, Груевски, Кирил Спировски и Спиро Ристовски нека дојдат да поминат една ноќ во овој студентски дом. Благодарам.